Во законот е наведено дека министерот за правда ги назначува, ги формира одделенијата и ги назначува раководителите. Не постојат никакви критериуми врз основа на кои се избрани раководителите, затоа што а критериуми мора да има, бидејќи тие луѓе ќе раководат со одделенија, ќе бидат членови на управен одбор, не може туку така да бидат назначени. Дури мислам дека, како и јас, што не бев ни прашан, огромен број луѓе не се ни прашани, него само се назначени, без да бидат прашани, без да бидат повикани, без да се разговара со нив. Без да се увиди дали делот тие луѓе имаат одредени функции во државата, дали можат да бидат и раководител на одделение, и член на управен одбор, и така натаму. Меѓутоа, тоа е таа нетранспарентност. И ние имаме исто сериозни забелешки, затоа што не може туку така да се назначуваат луѓе на функции, кои што се од големо значење. Затоа што таа комора утре ќе издава лиценци, таа комора утре ќе треба да се грижи за квалитетот на вештачењето, како што... Вештачењата решаваат клучни работи во државата. Вештачењата решаваат дали некој ќе оди во затвор или не. Сега има една друга, многу чудна ситуација, каде што има еден член во законот, каде што вели дека сите лиценци мора да се продолжат во рок од една година од стапување на сила во законот. Да се обноват. Значи, сите лиценци од сите вештаци. Според моите информации, Министерството за правда не прима документи за обновување на лиценците. Што ќе се случи? Кога ќе дојде? Еве го 28 јули ќе дојде многу брзо. Веќе е крај на април, мај, јуни, јули, тоа се 3 месеца. Што ќе правиме? После што ќе прават судовите, ќе престанат да работат? Ќе престанат вештачењата да се вршат? И тогаш ќе се доведе во опасност целиот судски систем заради ваквите постапки. И многу судбини ќе се на луѓе ќе се пролонгираат, судски процеси. Сето ова е многу конфузно направено. Ние по закон мора да бидеме членови на таа комора, затоа што лиценците ги добиваме и како лекари ние по закон сме исто така членови на лекарската комора. Меѓутоа не значи тоа дека сите ние мора да учествуваме во работата на комората. Ние само кажавме, ние мора да бидеме членови, лиценци мора да имаме за да вршиме вештачење, меѓутоа во излегуваме ја во јавноста, кажуваме дека ова е неправилно, дека е незаконски и нема да учествуваме во работата на начинот како што сега е концепирана комората.